Почитувани, ВМРО ДПМН се залагало и ќе се залага за добрососедски односи кои подразбираат заедно почитување и подржување. Истиот овој став сме го имале и ќе го имаме и кон Бугарија, и кон Грција, и кон останатите соседи. Сепак, тоа што не загрижува и изгрозува е вчерашниот настав на Зоран Заев. Тој вчера кажа дека испрачал порака дека Македонија затварала едно поглавје на историја на национализам и на омраза. Која е таа историја на омраза и национализам што ја негувал македонскиот народ? Крајно срамно и недолично е да го обвиниш собствениот народ за ширење на национализам и омраз. Македонијецот никогаш не бил ниту националист, ниту пак ширел омраз. Почитувани, ВМРО ДПМН е крајно загрижено на нетранспарентноста и леснотијата со која Заев пристапи на едно исклучително сериозно прашање, како што е исклучувањето на договорот со Бугарија. Ова прашање задира во идентитетот и историјата на македонскиот народ. И многу неодговорно е истото да се третира на ниво на секојдневна пресконференција и без сериозна анализа и без пошироки консултации, да се најави подпишување на договор кој експертите го работеа долго време. Имаше многу отворени прашања по кои двете страни не можеа да најдат заеднички јазик. ВМРО ДПМН бара увид во тоа што Заев договорил при посетата на Софија. Македонскиот народ бара увид во содржината на договорот која што Заев се согласил да ја подпише. Ваквите теми кои задираат во идентитетот на македонскиот народ не смее и не смее да види ексклузивен интерес ниту на Зоран Заев, ниту на СДС. Овие теми не се надпартиски. За нас е разбирливо соседна Република Бугарија да има свои интереси и нив да ги брани и застапува. Тоа што не можеме и нема да го прифатиме е Зоран Заев сам да одлучува за темите кои се од интерес, а пред граѓаните ветуваше инклузивност и дебата за многу понесуштински прашања. Почитувани, Република Македонија има собствена историја. Ова е факт кој што не сме никој да се дрзне да го менува. Етногенезата на македонскиот народ е посебна и затоа е исклучително опасно да се говори за заедничка историја. Дали изјавите на Зоран Заев околу заедничката историја значат дека македонскиот народ во минатото немал своја посебна? Дали е Заев свесен колку се опасни овие тези? Прашањето за заедничка историја секогаш било едно од најголемите пречки при постигнувањето на договор со соседна Бугарија. Второто прашање, кое исто така било камен на сопнување, е прашањето за намешање во внатрешните односи на земјите. Имено, Бугарија инсистирала во договорот таа обврска да стои само за Република Македонија. Дали е ова прифатливо за Зоран Заев и СДС? Третото, покрупно прашање, е прашањето на јазиците на кои би се подпишал договорот. ВМРО ДПМН инсистирало и ке инсистира дека македонскиот јазик мора да биде експлицитно наведен. Македонскиот јазик постои, македонскиот јазик е меѓународно признаен и кодифициран. Секој обид за градење на добрососедските односи мора да разбере взаемно почитување и признаење на посебноста, а не за скривање за флоскули од типот јазикот наведен во Уставот. Постоја уште многу спорни прашања во договорот, почнувајќи од барањето за промена на учебници, па се до заедничкото одбележување на некои празници. Граѓаните во моментов нема тама баш никаква информација што договорил Зоран Заев, што е срамно и неприфатливо. Единствено што знаеме е дека Заев договорил заедничка македонско-бугарска прослава на македонскиот национален празник Илинден на Мечкин камен. Почитувани, ВМРО ДПМН нема ништо против странски високи представници да ни го честитаат националниот празник. За нас нема ништо спорно високи гости да присуствуваат како гости, но мора да се знае дека Илинденското востание е автохтоно и македонско. Илинденското востание е кренато без ничија помош и истото е целосно автономно. Македонско е.
На Илинден се удрени темелите на македонската држава. Секој друг обид, поинаку да се представува, е обид за демакадонизација на Македонија. Благодарам.